Обвинителството за организиран криминал се уште без детали во јавноста за бегството на Никола Груевски и додека тој од Будимпешта преку стариот пријателски медиум им се подсмева на органите во лице, обвинителството признава дека бегството било планирано со месеци. Обвинителот која води истрагата во телефонски разговор за 1 ТВ вели дека ќе се воздржи од давање информации додека не направи целосна анализа. На нашето прашање дали новинарската екипа која го интервјуираше ќе биде повикана на разговор за остварениот контакт со бегалецот, обвинителот одговори дека сите за кои смета дека би можеле да помогнат во истрагата ќе бидат повикани, но дека ќе се воздржи од прерано коментирање. Обвинителот побара повеќе трпение од медиумите за како што вели да не бидат погрешно протолкувани првичните информации. Бегалецот од правдата се огласи преку македонски медиум, а освен што гордо раскажуваше колку лесно стасал до унгарската престолнина, тој со подсмев рече дека ќе ги остави органите да откријат како ја поминал границата. Ја користевте личната карта за да излезете од Македонија? Тука не можам да ви одговорам на тој дел. Во овој период ќе остава малце власта да поработи на тоа, затоа што најавуваат дека се ќе открие или така натаму, но откако замена во Албанија, потоа понатамошното движење беше со мојата лична карта. Обвинителството остана без очекуваните снимки од Албанија, за да ја состави сложувалката за тоа како осудениот Груевски од Скопје стасал до Будимпешта и кој му помогнал да избега. И специјалната обвинителка Катица Јанева во емисијата Правда и неправда кажа дека не знаела за планот за бегство. Бегството било планирано уште во септември, кога тој ги испразнил неговите бројни банкарски сметки. Дека Груевски има пари на повеќе сметки знаеле сите надлежни институции, а дури откако тој избега, обвинителството откри дека сметките били испразнети уште во септември. За невклучување на алармот за бегство се уште нема одговорност.